Почитувани граѓани на Република Македонија, почитувани граѓани на Република Бугарија, почитуван премиер на Република Бугарија, членови на кабинетот на владата на Република Бугарија, почитувани членови на владата на Република Македонија, почитувани присутни гости, почитувани представници на медиумите, дозволете прво да се заблагодарам на Општина Струмица за гостопримството на двете влади, за овој историски момент и задоволството да токму овде во мојот роден град ја одржиме оваа плодна седница на владата на Република Македонија заедно со владата на Република Бугарија. Не постои нешто што не сме способни да го направиме подобро од она што мислиме дека можеме. Македонија и Бугарија направија. Застанавме едни до други со потпишаниот договор за пријателство, добрососедство и соработка, а со денешната владина седница активиравме уште еден од моторите кои треба да го повлечат целиот регион напред. Оваа свест што ја имаме како влади за нашата историска одговорност да одговориме на моментот што отвара перспективи е значајна за нашите билатерални односи, е значајна за евроинтеграциите на Македонија, е значајна за евроинтеграциите на регионот. Но пред се и над се, почитувани граѓани на двете држави, ние како политички раководства, кои добивме чест од вас граѓаните да водиме, испраќаме силна порака во регионот и во светот. Вака се гради пријателство, вака се негова добрососедство, вака се развива соработка, вака се сакаат своите граѓани, вака се мисли на домашниот, регионалниот и светскиот мир, вака се обезбедува долгорочна стабилност. На заедничката седница разговаравме за продлабочување на соработката во областта на економијата, енергетиката, инфраструктурата, прекуграничната соработка, потребните реформски процеси за европските и евроатлантските интеграции. Определени сме да ги зајакнеме трговско-економските врски помеѓу бизнис контактите, бизнис форумите, сајмите и слично. Промовиравме патување на туристи од трети земји, вклучувајќи развивање заеднички туристички производи. Ги истражуваме можностите за развој на нова директна врска за газ меѓу државите и дополнително снабдување со газ за двете земји, регионот на Југоисточна Европа и Европската Унија. Високо ги цениме аранжманите помеѓу двете влади за развој на коридорот 8, чија што реализација во насока на подршка на еден од нашите заеднички приоритети за поврзување, а со тоа и можност за билатералниот и регионалниот економски развој. Заедно ќе работиме на решавање на нови безбедносни предизвици, вклучително и тероризмот, кибер и хибридни закани, како и управување со миграцијските текови, земајќи ги предвид економските, социјалните, хуманитарните и политичките димензии на секој од предизвиците. Заедно ќе работиме на проектите за градење и консолидација на демократските институции и граѓанското општество во земјите. Во таа насока денес е усвоена заедничка декларација во која што се нотирани сите наши заложби за унапредување на соработката во сите сфери. Со декларацијата ја потврдуваме желбата за зајакнување на односите во сите сфери во дух на отвореност и доверба, меѓусобно почитување и разбирање. Ја нагласуваме важноста на добрососедските односи и активната регионална соработка како основа за трајна стабилност и безбедност во Југоисточна Европа. Убедени сме дека перспективата за членство на Република Македонија во Европската Унија и НАТО продолжува да биде главен двигател на реформите што водат до трајно утврдување просперитет и стабилност. Во таа насока одлучивме да ја надградиме соработката, насочена кон успешна подготовка на Република Македонија за пристапување во Европската Унија и НАТО. И ја потврдуваме важноста за напредокот во пристапниот процес на Република Македонија за време на предстојното председавање на Република Бугарија со Советот на Европската Унија. Ке имаме редовни консултации за важни прашања од надворешната политика и политиката за безбедност и за други прашања од заеднички интерес на ниво на министерства и дипломатски представништва во Европската Унија и НАТО. Република Бугарија е подготвена да испрати во Република Македонија експерти од различни области за споделување на своите искуства и експертизи
со цел зголемување на административниот капацитет на државните службеници во сферата на европските прашања. Во име на граѓаните на Република Македонија, на владата на Република Македонија и во мое лично име, изразувам искрена благодарност до граѓаните на Република Бугарија, до мојот колега, премиерот Бојко Борисов и до владата на Република Бугарија за отвореноста да ја помогнат на Република Македонија во остварување на стратешките евроинтеграцијски цели и за можноста да градиме пријателство со кое што отвараме европска и евроатланска иднина за целиот наш регион. Благодарам. Апсолутно сам солидарен со тоа което колегата Зае каза и за декларацијата, и за приоритетите, и вие самите присъствате на спогодбите които подписваме. Мога да дополня само това, което съм казал пред председателя на Европейската комисия на смесеното заседание между българското правителство и Европейската комисия в Брюксел и това, което завчера, когато беше президента Таяни на Европейския парламент, президента заедно с шефовете на парламентарните групи от целия Европейски парламент в София, че сега е момента да се използва и българското председателство, след това и австрийското, и румънското, и хърватското. Близо две години темата Западни Балкани не само да се държи на вниманието на всички наши колеги в Европа, но и реално да се предвижи. Така както аз съм убеден, че след не повече от 2-3 месеца ще успеем да свалиме роуминга и хората да могат да говорят спокойно от двете страни на границата и не само. Така съм убеден, че и коридор номер 8 е като една пълноводна река, около която се разви икономика и туризъм и бизнес. Това е коридор, който от Албания през Скопие до България дава възможност да се свърже Азия с Балканите, през Дунава, Дунавската стратегия и съответно с топлото пристанище на Сол. И както виждате, нашата политика е да се присъединяват в сферата на инфраструктурата, на комуникациите, на енергетиката, защото това след себе си води инвестиции, води до по-високи доходи. Хората искат работа, хората искат доходи, хората искат да могат да пътуват и да си правят бизнес. И ние сме длъжни това да го осигури. Така че политиката ни, всяка една столица да бъде свързана с всяка друга на Балканите, мисля, че е достатъчно ясна. И това, което заявих и на колегите, и на Жан-Клод Юнкер, и на Таяни, е, че това не е и рисково за Европейския съюз. Знаете, страховете на Европа са заради многото проблеми, които си имаме, всяко ново присъединяване води до допълнителни проблеми. Това, което ние предлагаме, е една много видима стъпка за хората на Балканите, че Европа е с нас, че Европа мисли за този регион и действително пък една, аз мисля, че вече и колегите са убедени, че Балканите са едно прекрасно място с прекрасни народи, може би най-красивата природа, природни ресурси и трябва да се възползваме от това. Аз мисля, че перспективата Европейски съюз НАТО за Македония е изключително важна. Това, разбира се, е ваш избор, по който вие вървите. Ако имате нужда, ние винаги сме на среща, но това си е вашия избор, който ние не се бъркаме. Желая действително да продължиме с поредица от практически действия, някои по-малки, но важни. Днеска министрите на регионалното развитие ще отворят пътя до Петрич, така че сега видях как усилено се строи Струма в тази отсечка и повтарям, коридор номер 8 ще свърже и Букурещ, и Азия, и Черно море, и оттатъка Албания. Разбира се и напречните коридори, Солун, Скопие, Белград също трябва да се строят.
Трябва да имаме пътища, жепелени, пристанища. Това е бъдещето на Балканите, убедено от него. И когато се слагат пари в строеж, не се правят войни. Това е.